Почитувани ученици, добар ден. Јас сум наставник Зоран Тодоров, наставник по Историја и граѓанско образование. И еве со уште едно ново видео, каде ќе се потрудиме на децата, на учениците од 6 оделение, да помогнеме да совладаат уште една нова наставна содржина. Денеска ќе зборуваме за културата и верувањата на народите од Стариот Исток и ќе видиме што е тоа што како цивилизацијска вредност тие ќе го остават на идните генерации. Најпрво ќе започнеме со појавата на првите писма. Знаете, и веќе кажавме дека со појавата на првото писмо практично започнува Стариот век. Првото писмо се појавува околу 3200 година пред нашата ера и првите писма кои што се појавиле се состоеле од цртежи, а се употребувале и знаци, и бидејќи се состојат од цртежи, затоа уште се нарекуваат и слики, па ова писмо уште се нарекува и сликовно писмо. Значи, можеме да кажеме дека првото писмо е всушност сликовно писмо или некои уште го нарекуваат пиктографско писмо. Пак ќе кажам, првото писмо е сликовно писмо кое што се состои од цртежи, односно слики, меѓутоа се употребуваат и знаци. Првото писмо се појавува во Месопотамија, во јужниот дел на Месопотамија, во областа Сумер и се нарекува клинесто писмо. Зошто е клинесто, ќе видиме, а подоцна се појавува и во Египет, некаде околу 2400 година се појавува и во Египет пред нашата ера, и ова писмо кое што се појавува во Египет уште се нарекува и хироглифско писмо. Подоцна, значи, луѓето сватиле дека ваквото писмо е тешко за употреба и затоа морале да бараат начин како да го поедностават, како да биде како да биде полесно за употреба, бидејќи сликовните писма се состоеле од многу знаци, биле тешки за учење, биле тешки за употреба и така натаму, затоа се барало начин како да се упрости сето тоа, па така финикијците го измислиле фонетското или гласовното писмо кое што се состоело од 22 букви. Значи, фонетско писмо, гласот да има своја буква, писмо какво што и ние денес користиме, значи е таквото писмо најпрво го измислиле феникијците. Еве го клинестото писмо, инаку клинестото писмо се пишувало на глинени плочки, значи се правиле калапчиња, од дрва, внатре имало глина и додека глината се сушила, тие пишувале со стапчиња, значи со стапчиња ги пишуваат знаците или сликите, и бидејќи имале зашилена форма и личеле на клинови, затоа уште ова писмо се нарекува клинесто писмо. Во Египет се употребувало хироглифското писмо, кое било составено од знаци, односно од слики. Значи, ова писмо вообичаено египтјаните го пишувале на папирус. Еве отприлика, значи, како изгледа најпрвиот така наречен алфабет или првото фонетско писмо, кое што го измислуваат феникијците. И бидејќи се веќе постои првото писмо, па така се појавила можност да се развие и книжевноста, да бидат напишани книжевни дела, па така ќе бидат создадени најзначајните книжевни дела. Тоа се епот за Гилгамеш, кој ќе се појави во Месопотамија, и тоа е најзначајно книжевно дело кое што ќе биде напишано во Месопотамија. Инаку долго време за Гилгамеш се мислело дека е епска фигура, инаку се работи за опеан на јунак,
владетел и така натаму. Значи долго не е смислил дека е митска фигура, меѓутоа историските извори покажаа дека тој реално постоел. Освен ова значајно дело кое што е напишено во Месопотамија, исто така и во Индија има напишено значајни книжевни дела, а најзначајни книжевни дела кои што ќе се напишат во Индија во овој временски период се Рамајана и Махабхарата. Исто така, биле пишувани и други легенди и прикази, особено за сумерските херои. Да не заборавиме, Сумер е јужната област во Месопотамија, значи се работи за дела кои што се напишани во Месопотамија, имало песни за богови, поучни изреки и така натаму, и тие се најважните работи кои што се однесуваат на книжевноста. Пак ќе кажам, најзначајни дела на Стариот Исток се епот за Гилгамеш, кој потекнува од Месопотамија, и Рамајана и Махабхарата, кои што потекнуваат од Индија. Исто така се пишуваат и други легенди за сумерските херои, како и песни за боговите и поучни изреки. Еве, како изгледа тој оригинален запис за епот за Гилгамеш. Значи, напишан нешто како во вид на камен. Сега, треба да кажеме збор два за градежништвото, бидејќи се развива цивилизацијата, започнуваат да се градат тврди градби, започнуваат да се градат патишта, храмови и така натаму. Значи, тоа се постигнало благодарение на развојот на писменоста, на развојот на човечката цивилизација воопшто. Се изградиле градби кои што подоцна ќе станат дел од така наречените 7 светски чуда. Најпознати градби кои што потекнуваат од овој временски период, а се наоѓаат на Стариот Исток, се следните, ќе ги видиме со слика. Тоа се пирамидите, изградени во Египет. За пирамидите веќе знаете, кажавме дека тоа се гробници кои што служат за погребување на фараоните, бидејќи сметале дека постои задгробен живот и затоа ги полнеле со работи кои што сметале дека ќе им се најдат таму во задгробниот живот. Носе разни предмети, храна и слично. Тоа се пирамидите, едни од најзначајните градби во овој временски период. Еве вие Бабилонската кула, значи исто така една од позначајните градби во овој временски период. Значи чудо за тогашната архитектура и за тогашното градежништво. На врвот од кулата се наоѓа храм кој што бил посветен на боговите. Нешто во вид на врховен храм, на главен храм на боговите. Во Египет исто така се граделе и познатите свинги. Гледате, вообичаено се поставувале пред пирамидите, меѓутоа ги има и на други места. Свинга е фигура каде што е представено животно. Во овој случај, например, ова е свинга каде што имаме тело на лав, а глава на човек. Познатата свинга на фараонот, се претпоставува дека ова е свингата на фараонот Кефрен. Имало и други свинги, меѓутоа поентата е да видите дека се работи за градба каде што представено е тело на лав, а глава на човек. Свинга. Добро. Одиме понатаму. Во Египет се наоѓал и познатиот светилник во градот Александрија, кој што имал за цел да им помага на бродовите за полесно да се укотват. Исто така една многу значајна градба во овој временски период. И уште една друга значајна градба, која што е една од најзначајните, е Кинескиот ѕид. Кинескиот ѕид долг повеќе од 8 километри, иако главниот дел на Кинескиот ѕид е долг некаде околу 2400 километри. Овој Кинески ѕид имал за цел да ги заштити кинезите од надворешните напади. Значи, имал одбранбена задача. Сега, поентата ми е да видите
гледате, и покрај тоа што градежништвото не е толку развиено како што е денеска. И покрај тоа што, да кажам, нема такви услови за создавање градби какви што има денеска, тие гледате во тој временски период пред повеќе од 2500 години какви градби успеале да направат. Кога науката не била толку развиена, а тие успеале да направат такви импресивни градби. Затоа поентата ми е да видите дека какви се придобивки човекот добил од претходните генерации и овие придобивки треба да се почитуваат. Што се однесува до уметноста, народите на Стариот Исток биле познати по убавите уметнички дела, тие цртале прекрасно, тие особено ги украсувале зидовите на храмовите, пирамидите, на куките, на богатите. Значи тие се местата каде што вообичаено се среќаваат тие нивни прекрасни уметнички дела. Што се цртало? Најчесто се цртало или најчесто биле представувани сцени од животот на владетелите, но и сцени од другите луѓе во државата, како што биле робовладетелите, трговците, занајчиите и така натаму. Исто така биле изработувани и украсни предмети, односно накит, биле создавани малечки статуи на богови, на животни. Дел од нив сега ќе видиме. Еве ви една сцена, прекрасна, значи гледате колку добро цртале тогашните уметници. Ова е знамето од Тур, се претпоставува дека ова е знаме на градот Тур. Значи гледате какви се сцени се представени од владетелот до неговите најблиски соработници, војската и така натаму. Ова е храмот на божицата Иштар, гледате тука се представени животни, исто така, насликани во многу убави бои. Ви кажав дека луѓето правеле и своји статуетки. Ова ви е статуетка на кралот Гудеа, кој бил крал на Лагаш, и гледате колку прекрасна уметност направиле и за каква прекрасна статуетка станува збор. Сега, ова е временски период кога почнуваат да се развиваат и науките и можеме да кажеме дека практично на Стариот Исток се поставени темелите на многу науки. Така, особено била развиена математиката, особено делот геометријата, која се применувала во градежништвото. Тоа можеме да го видиме и го видовме од градбите кои што ги граделе во тој временски период. Исто така, имале навика и обичај да ги наблюдуваат звездите, односно почнувала да се развива астрономијата, медицината, кажавме дека особено во делот на мумификацијата, особено кај старите египтјани, кога биле вадени органите на фараоните, имале можност да се запознаат со човечкото тело, почнува да се развива медицината, физиката се развиваат и другите науки. Исто така, интересно е да се спомене дека народите на Стариот Исток ги утврдиле и 12 месеци, односно утврдиле дека во годината има 12 месеци, дека во неделата има 7 дена и дека часот трае 60 минути. Значи, гледате, ништо сега не е измислено, се што се случува сега е резултат и плод на тоа што ни го оставиле претходните генерации. Индијците пак ги измислиле бројките, кои денеска се познати како арапски. Зошто арапски? Бидејќи арапите ги пренесуваат во Европа и додаваат нула, така ги усовршуваат, затоа ние денеска ги знаеме како арапски, но индијците се тие кои што ги измислуваат. Значи, гледаме дека и темелот на математиката потекнува од Стариот Исток. Што се однесува до религијата, како и сите луѓе,
во минатото, односно нели во најстарото време, така и тие најпрво ќе веруваат во надприродни сили, а потоа нели и во тотеми, односно подосна и во нели повеќе богови ќе се развие верувањето во повеќе богови, односно ќе се развие политеизмот. Кои се најважни богови кои што нели се среќаваат? Тие се посебно врховните богови, секој, да кажем, народ си имал свој врховен бог, така во Египет тоа ќе биде Амон-Ра, кај бабилонците тоа ќе биде Мардук, кај асирците тоа ќе биде Ашур, во Кина тоа ќе биде Гуан-Ю, во Индија ќе биде Брама. Сега, боговите биле навистина почитувани, затоа нели им се граделе храмови, постоеле и свештеници кои што нели ги управуваат тие храмови, на боговите им се пренесувало жртви со надеж нели дека ќе им помогнат да нели остварат одредени нивни желби и замисли. Ете, на ваков начин египтјаните го замислувале врховниот бог, нели Амон-Ра, кој бил бог на сонцето и заштитник на фараоните. Исто така, нели ви кажав дека верувале во задгробниот живот, затоа нели сите тие обичаи околу погребувањето на фараоните, затоа имале бог на задгробниот живот, тоа бил Озирис. Ова вие изида, почитувана божица на плодноста, значи тие се поважните, да кажем, божества кај египтјаните. Ова вие една гравура представа за богот Мардук во Вавилон, односно во Бабилон. Овие се работите кои што се најважни, овие се работите кои што треба да ги знаете. Се надевам дека е јасно ова што го зборувавме, се надевам нели исто така дека ова што го зборувавме дека привлече внимание, а ние со ново видео и со нова лекција ќе се видиме нели наредниот пат.